Тука сте денес во Муртен и во Сачево, во регион, какви се штетите, што е до сега, што ќе кажете? Добро, денеска заедно со претставници на општината, со тимот Министерството за земјоделство, со подрачната единица на Министерството од Струмица, сме на увид на она што се случи вчера, невремето, за да се носат соодветни одлуки што понатаму во овој период во поглед на штетите кои што се настанати. Денеска и во мое присуство ќе се изврши првична проценка на штетите. Она што ќе следува се комисиите кои што се во рамки на општините да излезат, да ги направат сите соодветни проценки и да ја запазиме постапката која што следи понатака, а која што ќе оди преку општините до владината комисија за обештетување, која што ги работи овие предмети и да се носат соодветни одлуки. Она што денес ни беше целта, да навремено, веднаш после првичните информации кои што дојдоа, да излеземе на терен, да ги направиме првичните согледувања заеднички со земјоделците, со сите засегнати страни, да се направат првичните проценки околу површината која што е опфатена, кои култури, во кои региони и да се делува соодветно согласно постапките кои што ни следат понатака.